Дали пиете вода од чешма? Не. Никогаш не сте пиеле? Скоро почнав да не пијам. No, usually, no. From the bottle? Yes. Не. Никогаш не пиете вода од чешма? Не. Секогаш флаширана купувате? Флаширана, да. И кога одите надвор? Да. Па пиеме дома, да. Па пиеме. Не. Не, пиеме ово. Да. Да, пијам. Не. Никогаш не пиете вода од чешма? Па, зависи сега дали. Зависно, не можам да кажам. Во Скопје никогаш не. Да, да. А дали сега после тоа што се случи во Гостивар имате посебен страв кон водата од чешма? Не, од градот кој што доаѓам, водата е технички исправна. Така да немам страв во мојот град да пијам вода генерално од чешма, да. Да, ми влева страв затоа што сум од Тетово и многу сме блиску до нив, да. Е, тоа не знам. Тука нема таков проблем, мислам, кај нас. Сѐ уште нема, сега. Да, сме почнале да купуваме. Веќе почнавте? Да. Од пред три дена сме почнале. Што слушнавме, па страв е тука. Охо, нормално, ама затоа што јас си пијам од проверена, секогаш ја проверувам, нема страв. Па не е баш толку сигурно. Фала Богу дека ми е страв, ама мора да се пие. Кога гледам дека е чиста, ќе се напијам, ако гледам дека има многу хлор, ќе оставам да, ќе ја зоврием, па ќе се напијам. Купувате флаширана вода? Па купувам, ама не многу често. Поретко, кога како. А што мислите, на децата треба да им се дава вода од чешма или флаширана? Па треба да ги учиме и од чешма, и флашираната баш не е многу толку здрава, ама мора да се учи да пие и од чешма. Зависи каде, како си, кога си. Никогаш, не. Не. Само во базен полнам. Еве сега купував алгициди и тие ствари, така да. После ова стварно сум збунета. Можеби не, ама сигурноста дека па и во онија вода пакувана која ја пиеме, флаширана, таму колку сигурноста дека и не би можело нешто да се случи, тоа никој не би го гарантирал. Па да, по можност флаширана у стакло. Чешма не знам, не. Не, флаширана за децата, кого? А како се однесувате кога одите надвор од државата или надвор од градот? Менувате вода, пиете од чешма? Сега, на пример, кога одам во Охрид, морам да купам флаширана, пошто таму таа не се пие, мораш да купиш флаширана. Надвор од државата секогаш пиеме вода флаширана. А надвор од градот, ете, кога одите негде туристички низ Македонија? Не, немам проблем. Искрено немам проблем. Не сте размислувале досега за тоа? Па не дека не сум размислувала, генерално не сум го ставила како проблем. Мислам дека Македонија е богата со извори и дека не би претставувало проблем тоа никако. Do you have a water in your country? Not really. It's not drinkable from the tap.